Следува она кое што е составен дел предутринската тема или на лице место. Она кое денеска е наша тема или тема која е актуелна од почетокот на месец ноември со зголемување на цените на автошколите, нивната услуга. Споменавме на почетокот кое е објаснувањето по тој повод, но ние сметавме дека исто така добро да реализираме една тема во која што ќе позборуваме токму за автошколите денес и најголемите предизвици, особено важно за новите возачи. Повеќе за ова во продолжение Марија со својата соговорничка. Марија, добро утро. Добро утро, Марија. Добро утро, колеги, до вас токму така. Ово утро во првото вклучување се наоѓаме токму на една од локациите каде најчесто возачите кандидати полагаат за возачки испит. Станува збор за локацијата Железничка 1, веднаш до бензинската пумпа Мак Петро. Во ова вклучување на лице место ќе напоменаме нешто повеќе за предизвиците со кои се соочуваат автошколите денес, но воедно и кандидатите возачи, но и најважно од се што треба да поседува еден возач кандидат за да добија возачката дозвола. Во продолжение слушаме многу повеќе од мојата денешна гостинка, стручен раководител и предавач по сообраќај Силвана Петров. Да ја посакаме добро утро. Добро утро и од мене. Ви благодарам на поканата. Благодарам многу што дојдовте овде и што имаме можност да говориме на ваква тема која што верувам најмногу ги засека и помладите генерации со оглед на тоа дека тие најмногу се одлучуваат да полагаат за возачка дозвола. На самиот почеток со какви предизвици се соочуваат кандидатите возачи, но и автошколите во денешно време? Во денешно време имаме многу предизвици, најпрво за кандидатите, бидејќи тие треба да возат правилно и прописно, каде што веќе сообраќајот е многу густ и учесниците во сообраќајот не се толку свесни, колку што треба да покажат свесноста и да ги почитуваат правилата и знаците во сообраќајот. Така да на кандидатите, идните кандидати, им е многу тешко да во ваков сообраќај возат правилно и прописно, тоа што ние им го нудиме во автошколите, нормално ги учиме, да го покажат на терен на практичниот дел за испитот. Работите како предавач по сообраќај долги години, повеќе од 10 години, ако не се лажам. Дали ова кое што го напоменавте е главната промена од почетокот кога работите и сега во однос на обуките на кандидатите? Главната промена, значи 10 години имаме голема промена во автошколите, како што е дигитализацијата во самата автошкола, каде што имаме убави презентации и предавања кои што им помагаат на самите учесници за кандидати за возачи да совладаат она теорија, па потоа и практиката. На теоретскиот дел, значи ние ги учиме со убави презентации, визуелно пристапуваме до самиот кандидат индивидуално, каде што ги надминуваме потешкотиите, но сепак кога излезат на терен, треба малку да се работи на нивната самодоверба, работиме на тоа, но кога излезат на терен се соочуваат со ситуациите кои што денеска го имаме во нашиот сообраќај. Кои вештини треба да ги поседува еден кандидат воzač за во иднина да биде добар возач? Еве напоменавте и дека самодовербата е многу важна. Така, треба да имаат самодоверба, да немаат никаков страф. Значи, кога ќе пристапат во автошколата, ние работиме со нив. 5 дена најпрво поминуваат на теоретскиот дел, каде што ги учиме правилата и прописите, нормално и нивната примена, значи тука ја подигаме свеста за сообраќајната култура, каде што тие мора да бидат свесни понатаму како возачи да применат во самиот сообраќај. Ги учиме, рековме, на правила, прописи на теоријата, поминуваме оние крстосници во теоретскиот дел, каде што потоа нормално ги возат и во практичниот, и како најголем предизвик им се и тие крстосници, самите правила и прописи на минување, гостината на сообраќајот, кој од каде има предност, значи да совладаат таа теорија, па потоа да применат при практиката. Најважно е да се биде одговорен, да се има амбиција, но за да се биде добар возач, дали е потребно и дарба? Или само амбиција, самодоверба и добри вештини? Таленти за возење имаме, мора и да имаме и талент за возење, но потребна е и вештина и дарба, и дарбата и вештината си идат едно со друго, но секој може да биде возач во денешно време, бидејќи возилото е конструирано така да може секој да го вози. Сега дали некој ќе стане порано возач или подоцна, значи на некој му треба помалку, на некого повеќе, тоа е индивидуално. Само треба да одат етапно, значи да изучуваат теоријата етапно, да ги повторуваат тестовите онлайн, бидејќи рековме во таа дигитализација може тестовите да се ги решаваат, значи на апликации онлайн, кој што им помага на кандидатите многу да научат за теоретскиот па и за практичниот дел. Така да мислам дека
Тарбата рековме да, треба да ја има, но се е само вежбање, само доверба, да не се откажуваат упорност, да се учи етапно, да не се брза и нормално совеста да ја подигнуваат во текот на обуката на највисоко ниво и потнатаму да ја продолжуваат истата во самиот сообраќај. Секако дека е потребно да се има самодоверба, но верувам дека кога барем на помладите кандидати возачи, кога има нешто ново, секогаш има некоја мала доза на трема. Дали во такви моменти се прават грешки? Кои се најчестите грешки кои што ги прават возачите кандидати? Се прават грешки нормално во самата трема. Значи некогаш не ги даваат трепкачите, значи некогаш нели при престројувањето прават грешки, знаат пред возило да излезат, значи тоа се опасни ситуации кај што мора да поработат. Некогаш пред крстосниците каде што треба нели да го применат правилно и прописно да поминат крстосниците, тие погрешуваат. Значи некогаш не ги гледаат сообраќајните знаци, но ние сме тука да поработиме нели на тоа. Ако не првиот пат, следниот пат ќе ги видат, така да се повторува обуката, дали теоријата или практиката, така да само упорност и ќе бидат добри возачи. Дали најчесто имате млади кандидати возачи и дали најчесто се одлучуваат за полагање за категорија Б? Имаме, да, точно, млади кандидати од 18 до 25-6 годишна возраст, но се почесто се враќаат и оние во подоцнежните години, каде што веќе им треба нели возачката дозвола за работа, за семено, нели дали за семејството, дали за нивна мобилност, каде што веќе возачката е потреба, не е луксус. Така да се враќаат и луѓе што имаат 54-58 годишна возраст, така да годините не се битни за земање на возачката дозвола. 58 годишна возраст ви било највозрастниот кандидат. Така. Пред самиот крај сакам да напоменеме нешто и околу сообраќајната култура, односно колку автошколите придонесуваат за развивање на таа сообраќајна култура. Вака, сообраќајната култура реално ни е на многу ниско ниво, дали се тоа пешаци, дали се возачи на моторни возила. Ние како автошкола, значи, правиме презентации, визуелно идеме по училиштата. Значи, морам да се заблагодарам на градоначалникот на општина Аеродром, каде што ни дозволи најпрво да влеземе во општината Аеродром, во сите училишта, од 5 до 8 оделение, имаме од 1 до 4 предавање. Тоа го исполнуваме со Интерполициска асоциација на Македонија, каде што заедно ги вршиме оние предавања едукативни, каде што на децата им се пристапува или на учениците им се пристапува многу убаво, индивидуално. Носиме тука и униформирани лица да видат како може да изгледа еден униформиран полициски службеник. И значи работиме и со средните училишта, значи имаме соработки со средните училишта. Така да ние како нашата автошкола придонесуваме, значи стварно сега за последнава година имаме убави проекти кај што имаме и други проекти кои што треба да ги сработиме. Така да мислам дека и сите автошколи треба да придонесуваат, па може да се здружиме заедно да ги направиме овие предавања нели како што треба едукативно, визуелно и убаво да пристапуваме приема учениците за да може да нормално применат сообраќајната култура. Уште едно кратко подпрашање, бидејќи напоменавте дека сообраќајната култура ни е навистина на ниско ниво. Верувам дека оваа околина со таа несообраќајна култура е на некој начин е тешка за возачите кандидати кога полагаат и кога се учат. Еве пред самиот крај, која е вашата порака до помладите генерации кои што се кандидати возачи? Прво, пораката ќе упатам до оние возачи кои што веќе возат моторно возило, кои што имаат возачка дозвола, да ги почитуваат оние идни возачи кои што учат нели на самите крстосници, кои што ги учат правилата и прописите за станат идни возачи. Би препорачала на сите да бидат посмирени во сообраќајот, бидејќи како нели доаѓа времето сите сме понервозни, така и сообраќајот од година во година станува понервозен, кај што тоа треба да се усмери, да се бидејќи возилото е нели оружје кој што ние реално треба правилно и прописно да ги почитуваме правилата за да бидеме безбедни во сообраќајот. Значи совеста прво како граѓанин мора да нели на највисоко ниво, значи реков без разлика дали се возачи на моторни возила или се пешаци или велосипедисти, значи мора да кренеме на највисоко ниво, самите од себе да тргнеме за нормално да влие врз безбедноста на сообраќајот. Ви благодарам многу за одвоеното време и навистина ми е драго што имавме можност да ги споделиме овие информации. Ви благодарам и на вас на поканата и секој е добро.
Благодарам уште еднаш. Се надевам дека сите информации беа добродојдени за помладите генерации, кандидати возачи, но и за повозрасните, со оглед на тоа дека напоменавме во самиот разговор дека ги имаме повозрасни кандидати, а највозрасниот кандидат бил 58 годишна возраст. Но се разбира дека и возачите, учесници во сообраќајот, веруваме дека ги потсетивме дека сообраќајната култура е нешто кое што секојдневно треба да го практикуваме во сообраќајот.